На четири словенечки опозициони партии синока не им успеа иницијативата во парламентот за покренување постапка на отповикување против премиерот Јанес Јанша пред Уставниот суд поради кршење на закони и уставот. За покренување уставна тужба, односно импичмент пред Уставниот суд, по целодневна расправа гласаа 42 пратеници од потребните 46. Во неприфатениот предлог опозицијата го товари Јанша за кршење на уставот и закони, притисок врз независни медиуми и независни државни органи и лошо управување на здравствената криза за време на епидемијата со коронавирусот. Јанша ги демантира сите обвинувања.